Студентскиот правобранител може да се реагира со тоа што студентот кој што смета дека некое право му е прекршено или има некаква ситуација во која што тој бил угнетен од страна на единицата на универзитетот, тогаш може да се обрати преку мејл со писмено барање, со писмена представка, а понатаму откако студентскиот правобранител ќе го испита овој случај, тој постапува по случајот со тоа што го разрешува спорот помеѓу единицата и студентот.